Vale. Ne, to Vale. ne. Vale. Ne. Evo Ne. vaje. Arno, aj, taj. Nek to čekam, ja smrca već. Ak ne, ta posledno tako je već, znači taj, nema greške. Ja sam Dejan Iluzija, iluzionist, varka, mamka, mamak, znači ja spravam roboti da se pojavam, da iščeznam, kako sakom, така ja se dirigiram. Ето пред некоја година со ин царнаамик направиме да исчезнат 1 милион евра и ин камион со пули колор пал. Дека е шо е как е още никој го нема најда, много јасно. Нема ни да го најда, јас направи да исчезне. Јас имам направо ни едно дете да исчезне. Го бркаа со полиција, со Интерпол, Минтерпол, со сите комшиите, со брат, сите кои шо не идел. Нема! Как ги го најде? Не може да го најде тоа дете. Јас чим ки го исчезнам, нема. Од друга страна имам направо и да се појави дете. Добро, сега малку на бојата угреших, не беше като и предходното, али нема врска, јас сум далтонист. Тоа инче, ние илузионистите правиме нели трикаве со да се чуваме луѓе. Јас така имам успешно сечено една жена на пола. Ја и га още ове со стој на раце. Докторте малко ја греши, а ние малко ја грешиме. Добро, сега за зимта на место топлинки носи ръкавици, али докторът се крив. Јас успешно да се чек жената, значи нема. И тоа, јас такви некои си трика ја правам. Значи, мој последен трик, што сакам да ви го објаснам сега, сека ќе го научите од прва, ќе ви се послужи ново во животот, пошто ќе ви треба. Пошто си знаем со какви живеем, не. Ето, значи, трикот оде следечи. Идемо рука унутра. Моти, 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 идемо зајко, идемо и зај. Оп.